minu ve vremenu годинава и како крипто светот се движи нагоре, гледам дека се повеќе и повеќе луѓе не прочуваат за различни коини што ги виделе или слушнале негде ка на YouTube од некои си познати јутубери кои што сега прават портал по YouTube со нивните канали. Па малку сакам на таа тема да ви посочам неколку работи и да ви објаснам некои работи. Значи, не е дека се правам паметен, и дека јас сум најпаметен, но сакам да ве заштитам сите оние кои што сте сега брзо влезени во крипто светот или сте прв пат се слушнале оваа година за криптовалутите. Мора да бидете предпазливи. Нормално се работи за вашите пари, инвестирате или копате, невидно сте инвестирале во майнинг опрема. И затоа треба да бидете предпазливи кого слушате и точно да ја знаете нивната агенда. Долго време сум во овој свет и знам барем поголемиот дел од работите, знам како функционираат и како ние што сега во моментов презентираат све и свашта по интернетот, што им е целта. Значи, гледам дека многумина го гледаат Bitboy Crypto, го гледаат Ivan on Tech, Altcoin Daily и ајде уште неколку поголеми канали кои што имаат по пола милион субскрајбери, што не е бројка за подценување. Тоа се огромни бројки на следбеници кои што ги имаат на нивните YouTube канали и имаат шанса и можност да манипулираат со нив. Конкретен пример ќе ви дадам за Bitboy Crypto. Значи, колку и да изгледа окей, колку и да он во секој негово видео по 100 пати кажува дека тука е да им помогне на луѓето, тука е дека сака сите луѓе да заработат од крипто светот. Тој е класичен трейдер, значи класичен трейдер и класичен продавач. Ништо друго. Истото се однесува и за Ivan on Tech. Altcoin Daily се малце поразлични, ама и тие се тука негдека. Исто така и истово се однесува и за оние трейдери кои што ги гледаме во последно време нон-стоп по YouTube-от, MM Crypto, Da Vinci и The Moon. Еден куп ги има, значи тие се како попознати во последно време. Сите тие имаат цел нешто да ви продадат. Значи, они никогаш нема да превземат одговорноста за ако вие ги изгубите вашите пари на трейдинг или ако во нешто инвестирате па тоа се утепа. Они немаат никаква одговорност, цело време се оградуваат од тоа дека они се тука само за да им помогнат на луѓето, да не ги взимате нивните совети како финансиски совети и така натаму и така натаму. Но целта им е само да продаваат. Bitboy Crypto конкретно, американска работа, нели? Почитувам човекот нормално, си стигнал таму каде што си стигнал, секоја чест, но сакам вас да ви предочам, кои што ме разбирате, кои што сте од овие простори, а не сте имале можност до сега да видите или слушнете нешто за крипто светот, нови сте во ова, дека не се сите работи такви какви што тој ги представува. Еве конкретно, што е најприметливо во
последниот период. Нормално ти имаат многу пари. И инвестираат во разни коини, во разни проекти. Последно му беше инвестира во инвестираше, барем јавно кога што кажа, во Кардано. И тоа, како што наводно кажа на YouTube каналот, демек пола милион евра инвестирал во пола милион долари, се извинувам, инвестирал во Кардано. Не верувам дека е тоа така, мислам дека има можда и милион инвестирано, но кога го кажува тоа? Тој го кажува тоа откако ќе инвестира, не пред. Значи, во моментот кога објави дека има инвестирано пола милион во Кардано, Кардано беше со цена негде околу 0,7 или 0,8 долари. 0,7 или 0,8, не ме фаќете точно за збор, не сум точно сигурен која беше цената. Верувам дека и тогаш не инвестирал во Карданото, туку инвестирал барем пола долар кога бил Карданото, ако не и порано. И сега, како ќе си ја протурка својата работа, односно како ќе си заработи он пари, кога имаш пола милион или еве во моментов, ако гледаме околу 700.000 сабскрајбери, значи, откако објави дека Кардано има купено Кардано за одредена за одреден број на пари, значи од тогаш навака во секој негов стрим и секое негово, ајде да не речам второ, трето видео е некаков осврт на Карданото. Значи, што се случи со Карданото? Карданото во последната во последните 2-3 недели или во ајде последниот месец да не кажам, од 0,7 или 0,6 колку што беше негде на почетокот од февруари, дојде на скоро долар и пол. Што значи дека неговите пола милион инвестиција сега се милион и пол. Ете така, они си ја туркаат агендата да си заработат. Истото се случува и со сите други јутјубери. Ivan on Tech исто така. Значи, чисто, нели нормално, морам да истражам све пред да кажам нешто. Имав, ако го следите Ivan on Tech, има стално вебинари, има стално како им помага на луѓето без пари за да научат за трейдинг, кога да инвестираат, како да инвестираат и така натаму и така натаму. Сето тоа е многу, мене ми дојде многу гадно затоа што, значи, бев на два негови вебинари, еден за биткоин, еден за алткоини. Чисто ме интересираше што се случува. Значи, тоа не се вебинари каде што тој ви покажува што треба да правите и кога треба да инвестирате, кога треба да излезете од маркетот или да ви покаже како се отвараат редови. Тоа беше класично продавање на продукт. Си направиле собствен продукт, како некој индикатор за берзите. Се за индикаторот се закачува на TradingView и ви покажува одредени параметри кои што вие иначе не би ги приметили или не знаете како да ги видите. И тоа го продава за 1500-2000 евра, нешто така, на годишно ниво, како божемски за една година. Значи, целта на тие вебинари му е да продаде што е можно повеќе од својот продукт. Никако не е да нешто ве научи или нешто. Чист маркетинг, чиста продажба. Секоја чест, нормално, како тоа го прават, на добар, мислам, на многу убав начин. Но е класично продавање. А исто така, ако ти е дека е Bitboy крипто, цело време рекламира нешто дека има, значи индикатор ваков купете, го има на сајтот. Нормално, ако го купите преку неговиот сајт, он добива комишион од тоа, добива провизија. А ако се логирате или направите акаунт на Bybit за трейдинг преку него, он добива исто така провизија од сето тоа. Значи,
цело време е само продавање. Затоа не треба да им се верува. Айванон Тек и Битбој Крипто и останатите, ќе видите дека во нивните видеа не мора да значи дека во лайв стримовите, некогаш и во лайв стримовите, ич гајле нема, значи презентираат милион мали коини, као овој коин има шанса да оди горе, овој коин има шанса да оди горе, ово е сега со цената доле, сега е, ние ќе инвестираме во ова, ние ќе инвестираме, класичен трик, затоа што кој ќе каже он дека ќе инвестирам, веќе има инвестирано, за сите коини што зборат, тоа е, ми беше поентата, значи за сите коини што зборат, они веќе поседуваат добри количини. И што се случува? Излага, прави видео, нормално има многу субскрајбери, троши многу пари на реклама, по YouTube, по Facebook, по Instagram, трошат многу пари за реклама, луѓето се претплатуваат на нивните канали и што се случува? Рекламира некој мал коин, 600.000 луѓе има субскрајбери, ке доволно е 10% од нив, 10% од нив 6.000, а гледам дека ги гледаат видеат и по 70, по 80, по 100.000 луѓе, значи од нив 10-20% ќе го видат видеото, од тие 10-20 ќе се изложат најмалку 10-20% да инвестираат во тој кој. Сите коини што ни ги рекламираат у глобала, ајде некои што се поголеми, оке, ама овие помаливе, помаливе, значи доволно е 10.000, 20.000 луѓе да купат по 10, 20, 30 долари од некој коин и цената ќе му отиде за 50 до 100% нагоре. Немаат волумен, немаат маркет кап, нови се, нормално, и така тие што се влезени први ќе се заработат многу пари. Ќе ви кажуваат дека сега е времето, дека сега е bull market и дека ќе цената на тој коин, ако е сега лупам еве, ако е 1 долар, сега му била цената утепана, сега е добро време да се инвестира на 1 долар. Ќе од 1 долар ќе отишол на 5 долари, на 10 долари, ете ви шанса да заработите 5 пати, 10 пати на вашите пари. Но што се случува? Тој коин мора да ја знаете историјата, затоа викам секогаш прво истражете, мора да знаете од каде почнал. У глобала сите оние коини што се до долар или под долар, почетната цена им била далеку испод тоа, значи некои коини биле и 0,01 долар, а не 0,1 долар. 0,01. Сега во моментов е долар, значи тој веќе се качил 100 пати или 1000 пати. Цената му е порасната. Сите овие имаат инвестирано во него сигурно кога бил, да речеме, помалку од 0,1 долар. Што значи дека и во моментов да продадат све што имаат, се 10 пати во заработка. Но, за да заработат што повеќе, ќе дојдат, ќе го изрекламираат кај нив на сајтот, луѓето ќе се исположат, ќе изнакупат еден тони после од која ќе се утепа некој проект, и тоа си има случано, и тоа го видов во последниот месец дена, од која ќе се утепа некој коин, значи, пошто луѓето нормално реагираат, као демек, абе, нели рековте дека сега ќе, овој коин ќе му расте цената, дека вака, дека онака, сите одма се вадат на тоа, демек, не треба да се брза, има време, bull marketот не е завршен, има до крајот на годинава, ќе видиме како ќе биде, тие, сите тие проекти, нормално е во одреден момент да стагнираат, и веќе ги продале своите коини, си заработиле пари и веќе име гајле на тоа дали другите ќе заработат или нема да заработат пари. Затоа ве предупредувам, немој да сваќате све здраво за готово што ќе кажат оние поголеми канали на YouTube кои што се за крипто. Целта не име да ве описменат или да ви покажат како да заработите пари, целта име да заработат што повеќе пари. За денес хај доста, ја кажав својата поента и своето мислење. Доколку ви се допаѓа она што го правам, кликнете subscribe, кликнете на лайк батонот и се гледаме во наредното видео. Поздрав!